Пошто има неколку нови фаци што ги гледам. Vue.js е настан за ентузијасти за пиво и за JavaScript. И тоа е тоа отприлика, нема нешто посебно околу цилиот настан. Спонзори ви се Abix и Coffee, спонзорираат простори пиво очигледно. И од мене толку. Боро јас гледам за JavaScript лист. Здраво на сите. А денешната презентација што ја спремив има малку символично име, тука со символија представена. Се преведува како JavaScript под множество на лист, движење спрема JavaScript да се доближува кон лист. Ова значи дека не дека има некои работи што може да се направат во лист, па не може да се направат во JavaScript, туку начинот на кој што ги абстрахираме тие работи се поедноставува со неколку концепти што може да се преземат од лист. Веќе JavaScript го има направено тоа во неколку наврати уназад, само има уште што може да направи, па презентацијата ќе се движи околу тоа. Накратко за мене, работам во Automatic, тоа е, не знам колку од вас ја знаат, ама фирмата што е позади WordPress во суштина, значи PHP JavaScript повеќе. Главни интереси ми се програмски јазици, функционален, објектно ориентиран, императив, било какви. И очигледно како се кои се заедничките работи помеѓу тие различни парадигми на програмски јазици и која е математиката позади, односно во смисол докажување на коректност на код, убрзување перформанса и така далеку. Имам неколку блог постови напишано за ако ги имате истите или слични интереси со мене, може на мојот технички блог да ги да го отворите и да видите, имам неколку слични блог постови пишувано во таа сфера. Сега на кратко што е JavaScript, верувам дека голем дел од тука знаат. Првпат се појавува во 1995. Името му е малку чудно, JavaScript се вика, ама скоро нема никаква поврзаност со Java. Multi-paradigm language, значи поддржува неколку парадигми различни на програмирање, тоа се функционален, објектно ориентиран, императив. И моментално во денешно време се смета како јазикот на веб, зашто очигледно браузерите тоа е единствениот јазик што го поддржуваат во моментов. Што е Lisp? Lisp е кратенка од Lisp Processing, се појавува во 1958 година. Слично е multi-paradigm language кој JavaScript, ама повеќе се насочува кон functional, отколку императив. Не дека не може да се направат императив ствари во него, ама повеќе се тежнее кон тоа, програмерите што куцаат во лист, тежнее повеќе да ги решават проблемите на functional начин. И се смета кога јазикот на компутација. Ќе видиме зошто е ова. Која е најголемата разлика во JavaScript и лист? Е тоа што синтаксата очигледно. На десната страна може да видите еден пример каде што дефинираме функција која што множи сите елементи во една листа со некој број. И тука може да видите дека има многу загради. Значи, некој кога почнува прв пат да учи лист, очигледно тоа е огромна блокажа, зашто за разлика од другите програмски јазици нема нешто слично. Не знам, да речеме да вземе за пример да споредиме C и JavaScript. Горе-доле, for, средни загради, т.е. големи загради, не знам, слични работи има во C, операторот множен еднакво. Меѓутоа со Lisp тоа не е така, малко е по-различно. Нема некој јазик што е по-близок со оваа синтакса, од повеќето мейнстрим јазици. Друго е, има Lisp диалекти повеќе, не знам, Clojure, Scala, не знам кои се. Меѓутоа тие што се по-мейнстрим јазици, кои ше тежнеат на таа C синтакса. Значи во Lisp, директно, како што ги дефинираме функциите и променливите што ја да правиме, заградите се таму со причина, значи мора да бидат таму со тоа што ни овозможуваат да го представиме програмскиот код во абстрактно синтаксно дрво. Секој код што го пишувате во било кој јазик може да се представи како синтаксно дрво. Меѓутоа, ако ги споредите примерите JavaScript од лева страна и Lisp од десна страна, и ако го споредите дрвото во средина, од прилика може да добиете нека представа како ова дрво се генерира тука. Значи, правам дисплеј 1 на map, каде што map му проследам два аргументи, од едната страна е анонимна функција, од другата страна е листа,
И баш, кога ќе го гледам кодот во лист, го гледам баш буквално синтаксата на дрвото. Кажа што од другава страна, ако куцаме JavaScript imperative, значи не дека не можеме да го искуцаме истиот код во functional, ама сега чисто како пример го давам. Имаме функција која што е mullall, која што ги множи сите членови во листа. Значи ова е non-functional way. Може и на тој начин да се реши. За пример, го решаваме на овој начин. Итерираме ни цела листа со for и го множиме секој елемент во листата по даденот број n. И сега, ако треба да го генерираме синтаксно до дрво од левава страна, тоа може би било малку по-комплицирано. Не е невозможно, ама поентата е што ова што го зборам за абстрактни синтаксни дрва и ствари, сите тие се сведуваат на моќта на експресивноста на јазикот. Значи, во случајот на Lisp, полесно е да градиме domain specific languages, поради тоа што имаме директна контрола во синтаксното дрво, каде што во JavaScript, ако сакаме некој нов фичер што не е многу фенси, го има во друг јазик, ако нема вамо, принудени сме да чекаме на или нова верзија на ECMAScript, не знам, или евентуално да напише некој друг суперсет на JavaScript, како што денеска се прави цело време тоа. Не знам, TypeScript и кои се там по-фенси. Сега, како до сега JavaScript има учено од Lisp? Значи, првата точка е Lambda, с анонимни функции. Не знам во кој ECMAScript стандард се точно дадени, ама знам дека се прилично нови. Можеме да направиме, да речеме дека променлива f прима аргумент x и ми го враќа x с голем за два пати. Кај што предходно трябваше да напишеме, не знам, function add to x, return x plus 2, сега тоа го правиме на многу поедноставен начин. Таа експресивност понатаму, тоа звучите вследе, ќе видиме како лесно се комбинира со MapReduce и останати functional constructs и зошто е потребно ова остави. Втора работа е што ова само подамна дека дума во JavaScript, ама сепак е нешто што на почеток го немаше. Каде што функциите се како first class citizens, тоа значи дека можеме да направиме функција која прима како аргумент друга функција или пак која што враќа како резултат функција. Во овој случај имам некоја функција let apply се вика која прима два аргументи f и x и како резултат ја враќа апликацијата на f во x. Значи во првиот случај во првиот аргумент можеме да заклучиме дека е функција поради тоа што пробува да ја аплицира на аргумент x. Потоа имам некоја функција која што зголемува број за 2 и f е функција во овој случај и apply е функција. Меѓутоа apply ја повикувам и праќам аргумент како и праќам аргумент функција. Истото може да се прави да враќате функции во JavaScript, тоа е многу познато на сите. И како трет пример што има друго JavaScript научено од Lisp е functional constructs MapReduce. Во овој случај како што имав за пример земено од претходниот слайд, каде што низ листата поминувавме со for циклус. Во овој случај нема потреба да го правиме тоа. Само можеме да речеме list.map и да проследиме внатре lambda. И ова како резултат ќе го врати, значи сите тие елементи што се во листата ќе бидат поминати низ тој филтер што би го проследиле во аргументот на map. Односно во овој случај ги множи курсор се гледа. Во овој случај ги множи сите елементи со некој n. Е сега, друго што може да научи JavaScript од Lisp, тоа се макроа. За секој од овие три точки имам последен слайд, така да ќе видиме у детали што се макроа. Меѓутоа, според мене, доколку JavaScript би имал built-in макро support, не би имало толкова потреба од толку многу суперсетови на JavaScript, пример, не знам, TypeScript, зашто сите тие пробуваат да решат некој проблем што со тоа што ќе му измена синтаксата на јазикот, а пошто во JavaScript немаме до толку дозвола да си играме со синтаксата, немаме директен пристап до синтаксното дрво и немаме макроа. Макроа до некаде може да го решат тој проблем. Tail-call optimization, за ова ќе зборам, ни дозволува на едноставен, не на многу едноставен, ама на поедноставен начин отколку ако споредиме императив код, да докажеме коректнес на одреден сегмент на код.
односно дека работи како што треба. Не се тоа јуни тестот, тоа е по-теоретски. И како трета точка, што програмерите може да научат од Lisp. Значи, и да земете да учите Lisp во денешно време. Не знам многу проекти што се користат во продукција во Lisp, али тоа што ќе го добиете како знаење, ќе ви тера да размислувате малце по-различно и начинот на кој ќе ги захидате да работите, ќе има влијание врз аутпута што го правите во JavaScript како код и како програмери. Кон подобро, нормално. Затоа, Composition over Inheritance, имам и за тоа посебен слайд. Ќе зборам малце за разликата помеѓу објектно ориентирано и начинот на кој што работите ги прават во Lisp. За макроа, како што спомнав, значи наместо да правиме нови јазици и да правиме транскомпайлинг цело време за да решиме одреден проблем, можеме да ги примениме макроата. Имам пример за код што се точно макроа. На многу едноставен начин исто така не дозволува да имплементираме lazy evaluation на аргументи. Тоа значи дека ако ја земеме за пример, да речеме ако ја земеме за пример оваа функција, овој повик овде, тоа значи дека доколку лист е некоја функција, во овој случај не е, ама како пример, во моментот кога ќе ја повикам оваа функција, лист ќе биде евалуирана. Значи, ако некоја функција одма ќе се евалуира, може да се постигне тоа со не знам со scopes и со такви ствари, али во овој случај ако е функција без ако не е scoping функција, ако е некој повик кон функција, во истиот момент ќе се евалуира. Каде што со макроа можеме да го доколку имале макро во JavaScript, можеме да имплементираме lazy evaluation на многу едноставен начин. Со тоа што го правиме, ние го пишуваме пак како function call, ама како резултат се враќа тоа како scoping lambda во овој случај во JavaScript. Така на тој начин може многу едноставно да се имплементира промисес, со тоа што во овој случај се нешто built-in во јазикот, да доколку би имале макроа, би можеле сами да се ги направиме тие без да чекаме, не знам, нареден стандард или такви работи. И како последица на ова, немаме потреба, тоа што го кажам, немаме потреба од special constructs во јазикот, како например promises, не знам, async, await, све се тие некои специјални keywordови кои што излагаат во некои наредни стандарди. И како што излага нов JavaScript, пак до негде сме ограни, можеме да правиме нешто плюс, окей, ова е, можеме на по-фенси начин да го решам со promises, ама пак сум ограничен со некои други абстракции, доколку би имал такви. Со тоа што со макроа можам да ги решам. Со тоа немаме потреба од special constructs и со макроа можеме на многу лесен начин да имплементираме нови keywordови во јазикот. Еве пример, во овој случај користам Swift.js библиотека, тоа е пак транскомпайлер, зашто нема во моментов нема поддршка за макроа во јазикот. Swift.js е библиотека од Mozilla и добава само неколку нови keywordови во јазикот. Како што можете да видите, ова е малку чудна синтакса овде, значи syntax delay дефинира не е функција, туку поише е макро, али може да се гледа како функција. Дефинира функција која што прима некој аргумент, значи ова се вика контекст, ќе видиме што е контекст подоле во кодот. Контекст е уствари репрезентација на синтаксно дрво. За повеќе детали како изгледа синтаксата можете да видите библиотекава. Во овој случај само ја зимам првата вредност од контекстот, што е проследена, во овој случај е оваа вредност овде. Console.log hello world. И викам return hash backtick. Во овој случај Swift.js што ќе направи е све што ќе внесам измеѓу заградите во delay внатре, ќе креира, ќе го енклоузува во еден нов scope, каде што е обична функција, без да прима аргументи, и ја враќа апликацијата на тоа. Во овој случај имам x дека еднакво на delay console.log hello world. Во овој случај, кога ќе стигне code execution на оваа линија облека, нема ништо да се испринта. Доколку delay беше обична функција, пошто JavaScript има strict evaluation, во истиот момент кога ја го праќав како аргумент console.log, во истиот момент ќе беше извршена. И во овој случај delay да беше обична функција, тука имавме print. А во овој случај тука немаме print, no print so far.
Е, сега имаме една друга helper функција која се вика force, прима како аргумент функција. Прима како аргумент функција и ја враќа само апликацијата на таа функција. Е, сега ќе речам force од x, баш овој console.log делов ќе се изврши овде. А тоа е пошто console.log hello world, која ќе го направам x еднакво на delay console.log hello world, тоа е уствари една функција која што го враќа, која што ја враќа апликацијата, односно враќа console.log hello world. На тој начин нема да се испринтува, меѓутоа кога ќе направам force од x, која ќе направам ди actual апликацијата, тогаш ќе се испринтува. Што е разлика од ево? Предпоставувам нешто. Со eval, ако имаш console.log, одма ќе се изврши. Значи, ако имаш некоја функција која што ја праќаш аргумент, одма ќе се изврши. Не, ама со eval да направиш нова функција и не за Можеш и ова да го направиш, наместо да решам... Баш на delay ми е моја бето, тоа што е hash victic, што е финтата за што ти треба целото... Повеќе е syntactic sugar, може да се реши со eval, али поентата е што ако го направиш со eval, и ако имаш некоја функција која што и праќаш како аргумент апликација, во овој случај конзолот, тука и да има eval, самиот JavaScript овој дел ќе го евалуираш, пошто е игар, е врачен. Што ако во eval автоматски додаваш уште еден врапер, што само ја врача функцијата и не ја евалуира... Без разлика во бодито на функцијата што ќе стеш. Ти кога веќе се ја проследил како аргумент, таа ќе се изврши. Ако ти, кога го добиваш стрингот, додаваш уште еден стринг околу, кој што прави функцијон, кој што го врача... Ти да го врапнеш, нашто? Да. Можеш да го направиш. И тоа што наместо хаш ставаш е. Конзологот треба стринг да ти биде кој ќе подаеш, за да ти функционира вака се биде, иначе ќе ти го извршиш. Да. Поента да исто со промисес. И ти не ти треба промисес ако си енклозуваш сите ствари во, не знам, во функшн, така? Ама во синтаксик чугар, само е имаш наместо хаш. Нема макро, а со ебал го правиш исто. Нема што ебал да го постигнеш истото, баш, поради тоа. Затоа што ако додадам нов стринг, нема да го постигнам истото? Ако го правиш ова конзола од Hello World како стринг... И додадам врапер околу во тој стринг и направам нов стринг. Можеш да го речиш, на тој начин можеш да го речиш. Ама пак е друга разлика, зашто... Што тоа беше неговата прашање? Тоа беше? Да бе, да предпоставувам дека има такви финеси што ќе прави библиотеката, ќе важни со спракење стрингови како аргументи за тоа. До нека не е синтактик шугар, али ако земам сега един из мојот код, не знам, да речеме да правим сега како стрингови или еволци, шо ако утре сакам да го изкомбинирам, да направам композишн, не знам, оваа функцијата некоја треба. Така да се даја. И таа прима, не знам, арей, ја му праќам стринг, па треба, ей, чека, ова не сме напредливо. Значи има многу прост концепте, не викам дека е нешто вау, али има многу примени и многу начини ги поедноставува работите. А сега Tail Call Optimization. Во моментот во JavaScript имаме два начини на компутација, така по-главни да ги наречам. Едниот начин е од левава страна итеративен, кај што не знам, имам листа, тука го правам истото, т.е. сума правам на сите елементи од листата, со тоа што имам еден for циклус и поминувам секој елемент поединечно од листата и после ја враќам таа сума. А вториот начин е со рекурзија, каде што во овој пример го занемарувам перформанс, зашто може да се аргументира дека, не знам, лево е по-перформант од десно. Се фокусирам повише на коректнес, не викам дека десно е побрзо од лево, дека рекурзивното е побрзо од итеративното, но има други предности. Во овој случај имам рекурзивна функција која што ги сумира сите елементи во листата, на тој начин што викам ако нели ова е base case-от за рекурзија, ако е празна листа, тогаш го враќам само акумулаторот, во овој случај е default инициализиран на 0, а во спротивно ја повикувам самата таа функција каде што ги зиам сите елементи освен првиот, а на акумулаторот ја додавам сумата на првиот елемент. Е, сега пошто во JavaScript нема Tail Call Optimization, ако го направите ова со доволно голема листа, може да се случи Stack Overflow. Има некад. Во Safari by default со flag во Node.js и Chrome. Океј, може да има флаг, океј. Proper Tail Call не е Tail Call Optimization, пошто не кажува дека ќе биде побрзо, ама кажува дека нема ерори.
А, е сега, зашо го зборам ова? Proving correctness, iterative versus recursive. Еден начин да се докаже коректност од денешно време е да пишувате многу unit тестови и integration тестови. Каде што тоа се подразбира, ако имам некоја ваква функција, секој бренчинг што е внатре функцијата, не знам, for или if или што и да е, во unit тестот морам да го имам опфатен на тоа и после за секоја, на секој начин кај што се користи оваа функција, да напишам integration тестови за истите. Тоа е практичниот начин. Теоретскиот начин е докажување на коректност математички. Има два начини за тоа да се направи. Едниот начин е за итеративни, функции со looping variant се вика. Looping variant е некој property, предикат тоест, кое што е точно пред извршување на функција, пред извршување на, ако речеме, сакам да докажам коректност за овој луп. Тоа е предикат кој што е точен пред извршување на лупот, додека се извршува лупот и по извршување на лупот. Значи во овој случај предикат би ми бил да речеме во зависност од ден нормално пошто ен го итерирам овде, дека p од ден е да речеме сумата на сите елементи во листата од 0 до n. Тоа е добар предикат за да докажам коректно за итеративниот начин. Ама во некој случај кај што имаме покомплицирани функции, многу е тешко да се најде таков предикат. Затоа го пишам овде, bit hard to come up with in some cases. Немам некој пример сега конкретно, чисто илустративно и го земам овој прост пример за да може да се да ви покажам што сакам да кажам. Од друга страна, за да докажеме коректност на рекурзија, можеме на многу лесен. Сега пак предпоставувам и двата случаи предпоставуваат дека знаете нека основна математика. Меѓутоа полесно е да докажам коректност на функција што е рекурзивна преку математичка индукција. Поради тоа што не треба да се замарам да барам некој предикат што е точен во одреден момент од лупот или пред или после. А каде што за докажување на индукција само ми се потребни само ги следам самите дефиниции на таа функција. Во овој случај знам дека за индукција, за математичката индукција base case ми е list од length е 0 и после предпоставувам во предпоставката кажувам дека не знам. Ја следам функцијата што при овде и предпоставувам дека аха, акумулаторот ми акумулаторот во точката n ми има не знам, сумата на сите елементи од 0 до n. Тоа си доаѓа само природно, не треба да се замарате предикати да измислувате како во looping variants. За тоа мислам дека е добра работа JavaScript да може да поддржува и функции кои што рекурзивно се повикуваат без да направи стакова работа. Сега има флагови може, не викам дека нема, ама ја у научно тестирав, out of the box не беше поддржано. Има причина зашто. Не може дебагинг да направат ако има во негде 156-та итерација проблем, да знам дека е таму, инако работи. Епа, баш дебагинг се поврзува со овој слайд во моментов. Друго што повеќе листпери практикуваат по JavaScript програмери е Composition over Inheritance. И ова е добар, ова е начинот да се прават стварите во лист. Некои диалекти на лист имаат и поддршка за објекти. Меѓутоа, повеќето програмери тежнат кон тоа да прават мали делчиња, мали функции што се комбинираат една со друга. Composition значи ствари само ако имам 5 функции да ги повикам првата со третата со четвртата да ги комбинирам на таков начин што ќе добијам некаков резултат. Во овој случај имам пример некоја drive функција и некоја car функција. Каде што викам, ова е во лист, каде што викам да речеме car од golf, тоа ми е некоја кола, golf кола, и викам што, и сега оваа car од golf функција ќе ми врати некоја, нешто ќе ми врати, не ме интересира што ќе ми врати, јас само сакам да ја возам тоа што ќе ми го врати, и само викам drive car golf, каде што во објектно ориентирано треба да направам нели инстанца од објект, од car, па да му пратам на конструктора дека за golf сум заинтересиран и после во имам таа инстанца да решам аха, t.drive. Е сега, зашо ова добро? Зашо ако имам golf инстанца и сакам да возам камион, ќе морам да направам уште една камион инстанца. Ако ги имам функциите напишано на овој начин, каде ше имам car од golf и truck од man,
можам да речам само drive track одман или drive, не знам. Porsche, шо и да. Во овој случај по математички гледано composition е може да се гледа како релација има а inheritance, односно во начинот на кој што ги правиме обектите во објектно ориентирано, може да се гледа како релација E. Е сега тие две релации се многу едната е поапстрактна од другата, значи има е многу поапстрактна од E, зашто ако речам да речеме не знам, јас сум човек или ако речеме јас имам тоа тоа тоа, ја не се обврзувам да бидам тоа нешто. Ако сум рекол човек, значи ја морам да сум човек, не можам да сум ништо друго. Ама ако речам јас имам тоа, јас имам тоа, јас имам тоа, значи по-генерална е таа абстракција и на истин начин може примерно да се примени во исто во програмирање. Во овој случај викаме дека кола има мотор, човек има име и така натаму. А во овој случај имаме дека кола е возило, човек е цицач и така натаму. Значи по-општа е едната од другата. На тој начин ги поддржувам исперите зашто го преферираат composition over inheritance. Тоа е крајот на презентацијава. Сега имам само еден многу краток пример да ви покажам. Ова е доктор Рекет. Ова е еден диалект на Lisp, Scheme се вика диалектот, каде што добивате fancy editor и си ги дефинирате тука стварите во горниот дел и сега кога ќе направите execution. Може зум? Опс, сори, да. Команд чип потал сори. Се гледа? Се гледа. Окей. Во горниот дел на едиторот нема да набавам многу едиторот како работи тоа, може мислам доктор Скин, доктор Ракет може да го изгуглате и да го симнете, не е многу голем, околу не знам 70 мега нешто така. Во горниот дел од едиторот ги дефинираме дефинициите, значи тоа се различни функции, различни константи, а во долниот дел од едиторот можеме да си играме со апликација на тие функции. Да речеме ако сум дефинирал овде square од x дека ми е помножено x по x, можам да речам, кажем што е square од 10, ќе ми врати 100. Или ако сум дефинирал, не знам, сума дека е apply на плюс на цела листа, можам да речам сума од, колко е сума од 1, 2, 3, ќе ми врати 6. Е сега тоа што сега да ви го покажам во едиторов, не е едиторот, туку начинот на тоа како composition over inheritance ги поедноставува работите. Во овој случај имам повеќе функции, значи ова е многу прост пример, очигледно, не е некоја веб страна или нешто што прави комплексни калкулација, ама може и таму да се примени. Во овој случај имам функција sum, што ми враќа сума на листа. Имам друга функција average, која што пресметува просек на една листа, да речем, ако речам average од 1, 2, 3, ќе ми врати 2, пошто 6 поделено на 3 е 2. И сега average вика дека просек на L е уствари сумата на таа листа поделена со должината на таа листа. Лентер билтин функција во рекета, но можеме и сами да се напишеме. Square ни е, square го поминавме и сега variance, за да пресметам стандардна девијација на една листа, тоа е уствари корен од variance од некоја листа, а variance ми е функција каде што ги сумирам сите елементи во дадената листа. Тука го правам тоа, а таа листа ги взимам корените на секој елемент поединечно и го одземам просекот од нив. Е сега, зошто е згодно? Зашто standard deviation е функција која што зависи од variance, која што зависи од square и од sum и од length, и на тој начин сме добиле една многу fancy composition ствар, која што standard deviation, ако ја гледам како, да речеме овие ги ставам во некоја посебна библиотека, не ги гледам. Ако ја гледам standard deviation како само поединечно, викам, аха, корен од variance од L, окей. Сега не ми интересира што е variance, зашто јас сакам само standard deviation да пресметам. Можам, ако сакам, да застанам на самиот variance и да видам каја е дефиницијата. Аха, тука е, што пре variance, взима average, окей, па взима sum. И на овој начин сме добили една многу добра композиција, каде што можеме
добиваме reusability, генерално. Најдобро речено reusability. Значи ја после овие variances, query, average, овие можам да ги гледам како абстракции, каде што после можам да ги комбинирам со што да сакам. Тоа е за све што имам за денес, ако има некои прашања. Да, прашања, дечки? Не? Како ќе ми гарантираш лек? Лек? Давай. Па шо? Не, окей, шо? Мене ми тека сфориш така со мап да вратиш само по една дневност, ама къде ги акумулираш? Ама тоа е най-глух начин, шо ми тека. Ја кръстам MyLent, зашо Lent е built-in. Со акумулатори са. А, Lent? И викам ако... Викам ако CDR отдел, значи... Ок, ја ќе напишам прво, па ќе поминаме низ. Ке пробам да ја обяснам. Колку пати ова си разпишувал да се? Неколку. Добро, брзо кусаш, што си избегал да пишал много прс. Не работи. Едиторът не чини, ти си супер. Една да има да бих. Лайф корин, да е там. Седе, да, да. Грамо, да. Карат на Фатина на Исла. Ага, овде, овде ми е грешен, окей. Може се седе, че ги си. Не, супер е прашањето, защо ја помислим на добро да го кажа. Значи, Lent се дефинира во... Тоа е многу интересно прашање, защо повлекува и други по... кој внатрешни работи на тоа како работи лист. Во лист има генерално 3 или 4 констракти што треба да се билтин, за да можеш да направиш било што. Во овој случај ја дефинирам length и очигледно дека пак користам нешто билтин, тоа е if, и користам нешто друго билтин, тоа е CDR. CDR од некоја листа ми се сите елементи освен првиот. Е сега викам, ако листава што сме ја проследи на length е празна листа, или должината е очигледно нула во тој случај. Во другиот случај, значи ова е else случај, ова е else, ако ова е исполнето, ми враќа нула, ова е else случај. Во овој случај викам дека додади 1 на резултатот што ќе го врати length од остатокот од листата. И во овој случај добиваме нешто како, да речем, ако речем my length, n, 2, 3, добиваме нешто као плюс 1 од 2, 3, а после добиваме као плюс 2 од 3 и добиваме плюс 3 од